Од Беласица одзвенуваат камбаните на 4 цркви и верски секти. Настанале во разни временски периоди и под разни услови. Луѓето од село Колешино Струмичко го користат уставното право и едни од ова село одат во Евангелистичко-методистичката црква, други во црквата на Јеховите сведоци, која е сместена за сега и единствено во домот на еден приврзаник на оваа секта, трети во Адвентистичката црква која доминира во селото, а четврти во најстарата во селото православна црква. Заедницата на Јеховите сведоци најмлада постои во селото само неколку години. Малку е постара Евангелистичко-методистичката црква. Луѓето тука се подразделени на саботари, како што народот ги наречува евангелистите, на јеховисти, на протестанти, оние од Адвентистичката црква и на православци. Изгледа како невистинско и анахронично постоењето на 4 цркви во село кој има само 230 домови. Оваа црква во село Колешино е созидана во 1872 година. Мајсторите биле од дебарските села Гајле. Исто и иконописателите биле од това село. Не само во село Колешино што е созидана црквата од тие мајстори, него и село Габрово црквата, и во село Макриево, и во село Мокрино, истите мајстори ги имаат созидано и сите цркви. Това е дедо ми Мане, а това съм и аз. Дедо ми Мане, като православен псал, певец в църквата, одейки в Муртино чувар, имали сме свини, кои ни чуват там, он почнали, имало там, кои са били прво почнали протестантизмот. Моноспитово и Муртино. Там одейки по свините да си чувар да им плаща и да им носи храна, се критикували с тия, защото казал, вика, вие сте еретици, вие сте против православието. И така дедо ми почнал да чете от Евангелието, Новият Завет, що се вика, и он вида стварно да е така и почнал он да събира тук, да чете на некои негови приятели, младежи, излева вонко от надвор от селото и някой планината горе, и така се е развил протестантизъм. В това време мисионе е било в Банско, Пиринска Македония. Оттам е минала преко Струмица, нашия край, от Битола и в Солун отил се, къде доктор Хаус. Та е била възпитавачка до Илинденското въстание, що са били тия сърчини, она е гледал. Наша адвентистичка църква се е основала 1944 година. И аз бех методист 10 години и поучувајќи од Библијата и најдех четврта заповед, од 10 четврта заповед, оти саботниот ден, сабота е седмиот ден. И си почнах да проучавам и така е наснована адвентистичката црква. Бе имав една стара куќа, неколку години, од 69 година направихме новата црква. Скупштината во село Колешино е основена 1960 година. Двете цркви, евангелистичката и адвентистичката, се сместени во згради подигнати од анонимни дарители од селото и со повеќе средства од нивните верски централи. Ним можат да им позавидат и верници од поголемите градови. Луѓето од Колешино се страсни приврзаници на своите верски секти и цркви.
Под звуците на оргулите, обсенети, ги слушаат верските служби и проповеди. Огромните сали во сите цркви се полни во неделите, а на евангелистите во саботите. Верската литература, брошури на разни вери се добиваат на претплата, а во црквите ги има во обилство. Влада е полна опсенетост на населението, кое покрај тоа треба да разрешава и низа стварни проблеми на селото. Православието за мен е заблуда задушите кои дават. Това умрен човек не може да яде. После ми е заблуда дека сите светци кои са светци, светци са. Ама за него си и светец. А не за мене Бог, и аз да му се кланям на него. Како што го прават православието. После Богородица, па таа е била една обична жена. Јеховите сведоци не веруваат во безсмртноста на душата, бидејќи секоја душа која сгреши, она умира, или душата се состои во крвта. Друго, јеховите сведоци не веруваат во науката на пеколот, бидејќи библискиот израз за самиот пекол произлегува од еврејскиот збор Шеол, а од грчкиот збор Хадес, кој на нашо значат гроб или јама. Подготвувањето за асфалтирање на патот со кој се сврзува Колешино со околните села и со Струмица е еден од тие зафати кој се остварува по одлагање на повеќе години. Наводнувањето на полето од кое живее селото е друг од многуте проблеми што постојат, мощно значаен за селото, кое се занимава со одгледувањето на мощни доходните рани градинарски култури. Раководителите во селото постојано ја истакнуваат важноста на овие задачи и потенцијалните можности за уште поголеми, кога не би постоела поделеност и прекумерна окупираност со страничните проблеми и идеологии. Во селото се спроведуваат многу добри работи, како најважно и најбитно на луѓето што им е потребно, сега што се асфалтира тој подгорски пат, што ги зафаќа нашите 5 села. А могло би да биде тоа още подобро, значи изведено, ако луѓето во село Колешино бидат така сплотени и во однос на она што нас не понекој пат и маче, религиозната работа на селаните. Нашето село, како село, малко е подвоено во смисел на тоа религиозно бидување. И тука малку сепак се одразува и на некои работи кои можат да бидат поуспешно изведени отколку што ги изведуваме до сега. Него ние како организација на и раководство на Стотичниот сојуз во село Колешино ја водиме таа грижа преку разни предавања, преку разни укажувања, да нашиот свет го убедиме и да ги уведеме во една заедница, во едно единство, така да можеме во идена, значи да бидеме поефектни и подоследни за изведување на ред работи кои се од интерес директно на нашето село. Мирна земјата дојде, Христос од небото слезе, пријатниот глас ангелски, таа вест ни соопшти, со тој мир да се исполнат луѓето што страдат, мир Христос обеќа, некако светот дава, својот мир дојдава и гревот ни проштава. Дојдете грешници, исповедајте ги своите слабости, од приносите на Христа, самиот мир се наоѓа. Не ти се многу ли овие стихотворби? Учиш и едни стихотворби и други? И други. А? Не ти е напорно ли? Осем стихотворби што учите таму, дали учите германски, например? Не учи. Ти учиш ли? Во училиштето во село Колешино се школуваат ученици од 5 соседни села, меѓу кои и ученици од Колешино.
За учениците од Колешино, но би имало што да се зарече, бидејќи тие им припаѓаат на неколку религиозни секти во Колешино, од кои на евангелистите, саботените и јеховите сведоци. Особено религијата да влијае врз успехот на учениците, бидејќи тие се оптоваруваат на некој начин со учењето на религиозни работи од Библијата, да стихови за Божик, за Великден, а додека се оптоварени и со настава во која е многу обемна. Особено тоа се осеќа од наставата од македонски јазик при учењето на стихотворбите. Тие се способни да ја научат една стихотворба од Библијата, затоа што кога идат на црква и им се нудат чоколадки наполитанки, а ние оцени даваме тука. Спрема тоа детето тоа е способно да ја научи стихотворбата за една чоколада отколку за една оцена. На што се однесува до они наставници што уназад земено за една година или две одеа на црква, тие советувајќи ги од мое име, од име на синдикат и до активот на Сојуз на комунистите во нашето училиште, се откажаа. Има само уште еден случај, за кого настојуваме, ме обидувајќи го на некој начин и тој да се вклопи во активот на комунистите, да се откаже од сектата, меѓутоа тој и понатаму продолжува, иако не е својствено на социјалистичко самоуправување еден наставник да изведува и настава во идеја. Па, јас сум роден во село Колешино, иначе по занимање сум учител. Имам жена и едно дете кој што во 7 оделение, а жената работи како куварка, значи во основното училиште Глигор Паличев. Вие ме прашувате за како во однос на религијата. Ние сме религиозни, значи тројцата, а исто така и браќата, што се двојцата браќи, и они се исто така, мајка ми, и она исто така религиозна. Припаѓаме на адвентистичката секта, значи во село Колешино. Иначе таа потекнува некаде од 1944 година, значи некаде во борбата, кога еден мисионер дошел од Скопје, тука проповедал кај методистите и тука имало постари луѓе и тие се прифанели точно онака како што пишува во Библијата, односно тука се нагласен 10 Божји заповеди и према тоа и прифанено од 10 куќи во селото. Ние со мојата фамилија има веќе 3-4 години. Може би малку незгодно, но јас можам да кажам дека за мене тоа добро, затоа што јас представував и социјален, може би и општествен проблем. Одах по патиштата на кои што многу други денеска одат, како по пиене и сите други лоши работи. А додека до денеска мојот живот е може би за 360 степени повратен. Јас сум за тоа среќен што некои особини што се биле лоши и за мене и за општеството денеска наполно се тие отфрлени. А моето мислење јас не го делам ни со никого, јас тоа што према наставниот план, тоа сето тоа го остварам. Сето тоа го стварам, а после слободното време одам како што многу луѓе одат на викенди и така натаму. Јас одам таму во црквата. Не е согласно и например со луѓето кои што се наставници, учители. Ние велеме на децата да не пушат, да не пијат, а сепак ние одеме на час, пиеме и пред нив пушеме. Тоа уште по-лошо. Додека јас дел од тоа што имам го стварам, не учам на децата пред нив, не пушам, а и воопште не пушеме, не пием. Тоа сепак добро. И децата воопште не им дам тоа да го прават. Ние работиме една сабота во месецот и тоа го спроведеме на слободните активности. На тоа поле учествуваме и допринесуваме како и другите наставници. До тоа воопште нема никакви проблеми. Јас како православен, порано, како малко дете, од 1 година сум крстен во православната црква. После, кога нарастах, проучавајќи Библијата, видех на основа неа дека тоа крштење не е библиско. Библијата признава само за една врста крштење, а тоа голем, возрасен. После 14-15 години, кога дознава што е добро, што не е. И затоа јас сум крстен
во истата црква, како возрасен, на основу Библијата што захтева. Којто поверва и биде научен, тога и следва и крштение. Уствари, не променуваме името со крштението, него променуваме начинот на живеенето, животот, карактерот. Бидејќи Библијата говори за крштението дека тоа е библиска установа, умирање на стариот начин на живеење. Крштението е символ во кој човекот умира во грехот, признава грехот и обеќава се дека ќе му служи потполно на Бога и ќе живее во склад со Библијата што говори. Затоа ние на основа тоа и сме прехванали нашата црква адвентистичка широм по целиот свет, библиското крштение возрастни. При крштевањето, значи има проповед и после има базен со вода. Проповедникот, значи, потопува во водата и така, значи, признаваш се што си сторил, значи, греф и понатаму не повторуваш. Во нашето село има две групи на младинци, кои едните се посетители на црквата, на религијата, а другите слободни, кои еден со друг заеднички во сите нивни акции учествуваат. Но за разлика од овие младинци кои одат на црква, ипак тие имаат влијание од родителите и од нивната вера, од нивната секта, кои тие на некој начин во слободните денови, во неделата, морат да одат на црква. Затоа не се виновни само младите, туку и нивните родители. Јас сум секретар на основната организација од село Колешино, се викам Јанев Митко. Сакам да спомнам нешто за работата на нашата основна организација, што се однесува до работата, можам да бидам задоволен од членството, посебно после писмото на другарот Тито и извршното биро. Но можам уште во напред да спомнам дека бројот не задоволува, тоа е 18 члена, во населба од над 200 куќи. Мислам дека одмах се изврши една корелација дека бројот е сосем мал. Но со напорна работа на целото членство, а посебно можам да спомнам тука Општински комитет во Струмица кој даде голема помош, бројченоста почнува да се зголемува и пред некој ден, за наша среќа, во нашата основна организација беа примени уште 6 нови члена. Тоа сето може да се сведе на влијанието на верските секти во селото, кои ги има доста, тоа се 4 верски секти, каде што младината е доста преокупирана со идеологијата на религијата, но вршиме ние напори преку наши разни предавања од идеолошко воспитување, да можеме тие младинци да ги кај нас привлечеме, да ги скренеме од патот на ова религиозната идеологија и ги воведеме во патот на современото селишко општество. Сето тоа се надеваме дека ќе даде плод во наредните години, а посебно со консолидирањето на младинската организација, која во последната година даде доста доприноси преку организирање на турнири, кои турнири беа организирани од страна на младинскиот актив со помош на сите политички фактори во селото, а посебно основната организација. Исто во крајен момент се отвори библиотека во селото, каде што ќе биде едно катче за културно издигнување на младината, а и на целото население, кое што ќе биде опремена со изданија од дневните печати, книги кои можат да ги читат сите младинци, а не само младинците, ами и целото население, преку што се надеваме дека ќе добиеме доста добри успеси, да можеме во текот на наредните години, кога ќе бидеме пак посетени, да се пофалиме дека нашиот број на основната организација ќе брои над 100, затоа што реков уште напред дека бројченоста на селото е голема, а како село исто можеме да се пофалиме дека имаме доста кадрови од средните школи, виши и високо образование, кои се родени од тука и се распространети широм другите градови, а ги има доста и овде во селото. Посебно со наставниот кадар, кој брои негде над 40 члена, и едно не нас посебно занима прашањето што дел од наставниот кадар се занимава со таа религија, кој можам да спомнам дека како наставник и воспитувач
треба да биде сосема спротивно на она што го зборува религијата, бидејќи ние знаеме што зборува марксизмот, а што религијата. Често се преминува од една во друга вера. Ако тоа во некој дом во Колешино не е случај, со сигурност не може да се тврди дека утре тоа нема да стане. Библијата на која сите се повикуваат, тврдејќи дека ја прочитале, дека ја проучиле и дека добро ја знаат, се толкува според верските потреби. Во повеќе домови во Колешино владее душевен немир. Верската разделеност на селото завлегла во семејствата и внатрешно ги поделила, така што во нив има мешаница од верски припадности. Луѓето од овие семејства тврдат дека и покрај тоа владее хармонија. Ако се влезе во едно такво семејство, се добива друга слика. Овој немир излегува и на улица. Акумулираното се празни со рафари погледи и сваќања. Под Беласица одзвануваат камбаните на повеќето цркви, милозвучно сокривајќи ја стварноста. Да, ние проучувајќи ја, значи Библијата читејќи, увидевме значи што е правото и околу 64 година преминахме од методизмот, протестантите, у Јеховите сведоци. И таму веќе ние проучаваме Библијата. Значи, првите човеци кои се били на таа земја, Адам и Ева, они због непослушание од Јехова, што им нареди, од таа мелина, тај рај кој он успоставил на земната, он им е заповедал од сет да јадат, а од дрвото на плодо, значи на доброто запознавање и на злото да не апнат. Ама сега тука доваѓа ѓаволо, сотоната, кој денеска е и узрочникот он за самата смрт за секој еден човек. Он кажува на Ева, дали јадете од сичко? И вика жената, Ева, вика јадеме од сичко, ама од дрвото за познавање на добро, вика не јадеме. Значи, они ка не послушаа Јехова Бога, и они веќе сгршија апнаа од дрвото, и сгршија и добија смрт. И таа смрт денеска у сите човеци се усили у секој еден човек, значи. А сега, значи, Бог што е рекал, раѓајте се и множејте се и наполнете, а земната со справедници, това веќе Божјата намера преку Христос. Јас са увидувајќи, значи, Христос, неговата наука, секој вика кој ќе поверува у Јехова Бога, треба преку Исуса Христа, значи, да добиеме ние тај живот вечен, што го обештал преку неговиот љубен син. Ние, както гледате сега тука, в тај дом, ние сме една фамилија. Јас не сум още одлучил да исто да следвам таа заедница, но сум испитвал, иако ми се допадне, ја в скоро време мислам да веќе да се придружам, да се приклучам в таа заедница. А доколкото видам нешто, пак можем да продолжам още да съм си останалата. От дека съм дошъл, у методизъм. Сино ми намери да бил това порно за него и он се отдели от мене. И така он се остана ековист, аз останах евангелист. Не мога това да кина на 80 години, аз да пръва да менам вера. Доста ми е това на мене. Шо има от много вери, човек не знае по кой така да крене, по кой път. Кой да питаш, се инак говори, не говори като едно ще се говори. Некои вика така, некои така и не знаеш по кой път да кренеш. И така си, шо има да... Ние сме се препистани, как? Е, шо сме? Откъй ти, ако ви трябва да се кръстиш по-ново? Как? Аз кой ќе поверувам по-надлъд, ще тогава ќе се кръстам. Сега сме се препистани. Това ще се уверувам, това стига ми. Шо са? Не са правя търна некой си. Не за търния не живее, дех се верувам си. Видео. Утре ќе даде друг некој и пред ќе откажеш. Кой ќе поверуваш, трябва да се кръстиш. Що не се кръстиш? Сега ти на попа си кръстни и препистанен съм. Не с нищо. Са важното, има се една вера. Препистанен, каков да бил, има се една вера. Са ти нищо си. Ай, комунист нека си бъде. Дръж си комуниствата. Всеко има такава вера. Ако кренеш по Библия да четеш на цяло да толкуваш, нема да веруваш и у Бога. Я, читай Библията наред, ако не ти скара вонка да идеш да му приш. Не е така. Това ще научиш
На место пише пък, ако повярваш, трябва да се кръстиш. А това повярвало ли са? Трябва да повярвало големо. И това е. Ама вика па така. Вика, повярвай у Господа Исуса Христа, ќе се спасиш ти и целиот твој дом. Ама кой да повярва? Ти ги веруваш. Трябва да повярваш ти като възрастна, а не детето. Ема и детето заради теб. Аз сега да го учим, ти това е тай човек, ти го отепаш, ти направиш лошо. Тука има леч на тебе, он на тебе. После он поръснали голям, ти вика, може да судиш. Как е Библията отлично да има го прави? 300 пата. Важно е да се за нас Това гарантира. толкова вери. Всяка вера има си свой правът. И отбрана има на основа Библията.